при вршење на мојата работа во една институција каде што бев во моментот, ме нападна човек чија сопруга ја застапува во постапка во областа на семејното право, семејното наследство, која беше исто така и жртва на семејно наследство. Да, се исплашив со тоа што, особено овој пат, ме тангираше тоа што се заканувал по безбедноста на мојот дом и моето работно место. Дури добив информација дека напаѓачот знаел и кај живеам и кај работам, така да сметам дека треба да се процесира. Еден известен период јас работев на тој случај, понатака жртвата го смени местото на живење и си зеде друг адвокат кој беше од местото кај што се пресели да живее. Меѓутоа, јас останав некој вид на мета на овој човек, со тоа што ме по социјалните мрежи ми пишуваше разноразни статуси, кои нели не одговорив. Меѓутоа се случи и да ме препознае и по некоја негова логика и не знам од непознати причини проба физички да ме нападне. Меѓутоа за среќа беше спречен од страна на полицијата. Бидејќи станува збор за девијантна појава која само доколку се процесуира добива ефект на подобро справување со истата, односно само процесуирано семено наследство има шанса да не се повтори. Секое семено наследство кое е било прекинато и друг вид на наследство кое е било прекинато и кое е било повлечено пријавата не било процесуирано, понатака во многу голем процент било повторувано и се случувало повторно. Се надевам дека во иднина ќе се зачестат и мерките и за лечење на зависности. Би акцентирала дека тука треба да биде опфатено и лечењето на зависност од хазардни игри или коцка, а исто така и застрожување на казните. Значи, не изрекување само по дефолтно условна осуда во постапките по кривични дела сторени при вршење на семено наследство, туку гледање на сите можни аспекти. Тоа се однесува до жените кои ја обавуваме оваа професија. Сметам дека како жени сме секогаш многу повеќе мета на реваншизам од страна на било каков револт, бидејќи се сметаме како по слаба карика и сметаат сите дека ние како жени сме подложни и да направиме и одстапки во својата работа, меѓутоа и да се уплашиме и застрашиме. За среќа моја, како професионалец, тоа кај мене не влијаело досега и сметам дека нема да влијае ни од сега.